промоцијата ја замисливме како еден разговор помеѓу мене и Иван, заедно со нашата пријателка Сузана Мицева. И тоа ќе биде баш еден пријатен, убав разговор меѓу нас тројцата и публиката која што ќе дојде и која што слободно ќе може да се вклучи во разговорот со нас. Ова е капитално дело, стои ли некој кој што треба да го истакнеме како благодарност за тоа што сепак не е мала работа? Воопшто не е мала работа. Министерството за култура го помогна печатењето и навистина сум благодарна, бидејќи по страниците, по бројот на страници се гледа дека ова дело навистина има финансиска тежина. И благодарноста до мојата лекторка, почитуваната Фросина Милева, професорка во Видое Подгорец во Струмица, и до рецензентката Марина Даниловска, моја ценета колешка, која што исто така го истражува фолклорот, и секако до сите оние професори, мои колеги, истражувачи, кои што дале свој придонес, а се исто така застапени во книга.